Училишното дзвонче повторно се огласи, означувајќи го стартот на второто полугодие во учебната 2012-2013 година. Според информациите од основните и средните училишта во Велес, стартот на второто полугодие започнува без проблеми. Препораките на Министерството за здравство за поголема контрола на хигиената во самите училишта се почитува. Оваа препорака доаѓа како превентива за спречување на појава на епидемија од грип кај сите ученици. Состојбата ја следат од инспекторатот. Тие се задолжени да видат дали училиштата ги исполнуваат препораките и дали создале услови за одвивање на наставен процес. Според некои информации, дел од училиштата во Велес се уште кубурат со нафтата. Сепак добро е што годинава Општина Велес не го пролонгираше стартот на второто полугодие. Она што сега е актуелно во образовниот систем е најавата дека на крајот од школската година ќе се спроведе екстерно тестирање на учениците, нешто што во изминативе години се најавуваше и во последен момент секогаш се одложуваше. Целта на екстерните оценувања е проценката колку наставниците објективно го вреднуваат знаењето на учениците. Од пошта до новиот театар ќе се вози во две насоки. Почнува измената на сообраќајниот режим во градот. Еднонасочниот сообраќај по улицата Благој Ѓорев на овој потек ќе биде минато. Според предложениот план, двете крстосници кај театарот и поштата ќе се регулираат со светлосна сигнализација. Освен семафори ќе се постави и соодветна хоризонтална и вертикална сигнализација. За сега нема утврдено рок кога ќе се реализира планот. Тој првин треба да го одобри Општинскиот совет. Ќе се бара согласност и од Министерството за внатрешни работи. Откако ќе ги помине овие филтри, Општината ќе бара изведувач за предвидената смена во сообраќајниот режим. Нови сообраќајни правила се предвидени за уште неколку крстосници во градот. Кружен тек ќе има кај Авона, семафори кај Панини, а постојните кај градскиот базен ќе бидат заменети со кружен тек. Овие предвидени измени за сега нема да се реализираат. Тие се утврдени во сообраќајната студија која лани ја изработи Општината. Таа покажа дека постојниот режим не ги задоволува сообраќајните потреби. Во образложението на Општината, напишано по иницијативата за смена на сообраќајниот режим, се вели дека сообраќајната слика на уличната мрежа во градот е загрижувачка. Има недостиг од паркинг, намален е капацитетот на крстосниците и нивното ниво на услуги. Овие недостатоци треба да се надминат по целосната реализација на планот за смена во сообраќајниот режим. Според него, градот ќе добие и нова улица. Постојан сообраќај ќе се одвива и по улицата зад новиот театар. Екипи на ветеринарната станица и денеска се на терен. Продолжува заловувањето на кучињата скитници. Обучени лица ги фаќаат кучињата, ги ставаат во боксови и се транспортираат во прифатниот центар кој е сместен во ветеринарната станица. Таму има 10 индивидуални боксови. Според надлежните, тоа е доволен простор, затоа што просечен третман на куче трае една недела. Може да се третираат во исто време околу 10 кучиња, има 10 поединечни боксови, индивидуални боксови, така да во секое време може 10 кучиња со еднонеделен престој да, така да месечно може да згрижуваме до 30-40 кучиња може да се третираат во овој центар, што за Велес е задоволително, мислам, бројки, што спрема капацитетот на кучињата скитници одговара центарот. Акцијата на ветеринарите денес ја поддржаа граѓаните. Велешани сметаа дека треба да се продолжи така, се додека не се стави ред. Мислиме, треба уште повише да се прави тоа. Знај зошто? Затоа што овдека вие травњаци, што се деца се пуштаат, се рада. Тие кучиња тука седа, се чешаат, се прават 300 работи, пуштаат крлежи, пуштаат вошки, пуштаат се. Треба скроз да се збрише тоа, да нема. Колку точно кучиња скитници има по градските улици, не знае никој. Според ветеринарната станица, таа бројка е околу 120. Тие велат дека по третманот, кучињата повторно се враќаат во нивната средина, нема да се убиваат. Единствената разлика е тоа што третираните кучиња ќе имаат обележје на увото или околу вратот. Има посебен правилник кој куче се утаназира, кој куче се повторно се пушта на слобода, се кастрира, се вакцинира на бесниво и повторно ќе се врати во природната средина. Значи, и тие кучиња што ќе гледаат граѓаните на улица, значи нема ќе бидат, да нема да бидат опасни, ќе гледаме тоа и ушни маркици дури да им ставаме на третираните кучиња.
Надлежните велат дека се свесни за проблемот кој настана неодамна, но таква била законската процедура. Пред само неколку денови го подпишале договорот со општината и веднаш започнале да работат. Веќе почна залувањето на кучињата скитници, така да можат самите граѓани да забележат дека ги има поголем број. Малку имаше застој во таа проблематика, меѓутоа од петок од сега, прошлиот петок веќе почна да се заловуваат. Во петокот се заловени две женки кои што беа во полов циклус. Прифатниот центар има и мали кученца кои сите заинтересирани граѓани може да ги вдомат. Состојбата со есинските посеви во Велешко е на задоволително ниво. Последните дождови допринесоа пченицата и јачменот да напредуваат, но сепак нов снег во голема мера би ја подобрил состојбата, објаснуваат земјоделците. Во моментов тие ги прихрануваат посевите, па велат дека е потребен дожд. Вештачко ѓубриво во продавниците има и од Србија и од Бугарија. Цената според квалитетот различна, се движи од 1100 до 1500 денари за вреќе од 50 килограми. Во општините Велес, Чашка и Градско под пченица и јачмен се посејани 7800 хектари, од кои 5200 се под лебно жито. Најголеми површини се наоѓаат во земјоделскиот комбинат Вардар од Градско. Комбинатот под пченица има 1500, а под јачмен 1400 хектари. Покрај во Иванковци, житарицата во Велешко е застапена и во районот на селата Новосело, Чашка, Раштани, Оризари, Сујаклари и Извор. Инако и покрај сушата, од минатогодишната жетва во Велешко од над 3000 хектари, беа собрани повеќе од 7000 тони лебно жито, а од 2700 хектари родот на јачменот тежеше над 6500 тони. Годинава површините под пченица се зголемени за 2200 хектари, а посевите под јачмен се на минатогодишно ниво. Од регионалната комора велат дека земјоделците од минатогодишниот род добро заработија. Килограм пченица е продадоа по цена од 14 до 16 денари. Разбойништво во Велес од аптека од земени 5000 денари, кој е виновникот, засега не се знае. Полицијата трага по сторителот. Тој ограбил банка на улица Димитар Влахов, лоцирана на левата страна од градот. Го искористил фактот дека во вечерните часови таму има мала фреквенција на луѓе, па во 18 часот и 45 минути влегол во аптеката и со ноши се заканил на собственичката. Од неа побарал пари. Жената се исплашила и му дала 5000 денари, колку што имала во касата од дневниот промет. Потоа тој заминал, а таа пријавила во полицијата. Надлежните извршиле увид и преземаат мерки за негово пронаоѓање. Нередко во минатото аптеките беа мета на наркоманите. Можно ли овој случај да е дел од таа низа? Одговорот ќе го даде полицијата. 33 годишен велешанец заработи кривична за поседување дрога. На крајот на минатата година полицијата извршила претрес во домот на ДД и во помошните простори од неговата куќа и во неа пронашле 8 грама марихуана. Не е познато дали тој ја користел за себе или ја продавал на други. Против 33 годишникот ЦВР Велес поднесе кривична пријава за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Поседувањето дрога не е редкост во градов. Велешката полиција само за неколку месеци при претрес на станови кај граѓани пронајде разни видови на дрога во мали количини, но сепак доволни за тие да заработат кривични пријави.